Без пари не се живее, тоа го знаеме, нели? Ако е така, тогаш како живеат операторите? Мора, добро, добро. Не, знаете што, сѐ им е 0 денари на операторите, стварно е така. Роуминг им е 0 денари. Сериозно сега. Роуминг им е 0 денари, претплата им е 0 денари, меѓу два броја е 0 денари, месец дена разговори е 0 денари. Навистина ме секираа, стварно не знам како, бидејќи таму имаат семејства, треба да живеат. Се секираше и дедо ми така, се секираше многу, толку многу се секираше, цело време идеше на доктор. Дедо ми цело време идеше, секој ден на доктор, тоа диши, диши, кардио, она све, систематски нон-стоп праеше. Хипохондрик тежок. И пиеше сѐ што ќе му препишат, ама буквално сѐ што ќе му препишат пиеше. Сѐ, сѐ, сѐ. Знаете ли што го уби дедо ми? Печатна грешка у рецептите. Не знам дали чувте, не знам дали чувте за Новак Џоковиќ. Му подарил рекет на кинескиот премиер. Замисли која дрскост ја има човеков. Пази го, стајте се у кожа на кинескиот премиер. Градиш фабрика, вработуваш милиони луѓе, праите рекет. Рекетов го носите пола пат околу светов, стига до Србија, Џоковиќ го зема, игра Џоковиќ со него, турнири, победува, едно друго, се гледате и шо прави Џоковиќ на прво гледање, ти го враќа рекетот, еј! Дрскост! Биди таму, да, да. Ме запре, што не е добра приказка, ме запре полицаец пред некое време и сакам да ви кажам што се случи. Знаете, казниве дека се малце така солени. Ме запре на пешачки, јас во кола, не застанав нешто на пешачки, не знам што, и ми вика: „Стој, вака, доаѓам, господине, шо на пешачки поминуете така на црвено?“ Викам: „Не поминав на црвено.“ „Далтонист во сообраќај!“ 150 евра, добро, ба, пиша 150 евра. Викам: „Ма каков далтонист?“ „Господине, приговарате, приговор, 100 евра плус.“ Викам: „Не приговарам, само...“ „Не ја довршувате реченицата, 70 евра.“ Значи, не знам полицаецот веќе што да ти кажам. „Ау, ау, правите конфузија во јавен сообраќај. Плус 200 евра.“ И ми нареди, нели, таму милион евра колку што си беше, и ја трнав да си одам и, нели, како што седам и правам вака, леле, се од кај ќе ги најдам, човече, милион евра ми напиша, шо да правам, и си мрдам со глава, ме буцка вака џандаров од позади, се вртам и ми вика: „Господине, глава се ниша под агол од 90 степени, плус 250 евра.“ Ајде. Читате портали? Читате портали? Кажете какви наслови има, така? Сѐ е сензационално, ексклузивно. Најубав ми беше насловот што го прочитав скоро, беше ваков: „Шокантно, синот на Аркан и Цеца се степал.“ Не, тоа беше наслов, стварно. „Шокантно, синот на Аркан и Цеца се степал.“ Ај сега вака да анализираме малце. Значи, Аркан таму шо и да е воен злосторник, убица, не знам, едно, друго, трето шо бил, тој му е татко, мајка му е Цеца, значи, кафанска турбо фолк пејачка од село Житораѓа, и се чудат што се степал. Значи, знаете што би требало да е наслов? „Шокантно, синот на Аркан и Цеца, доктор на науки по физика.“ Тоа е шокантно.